факт е дека, да кажеме, ни беше наметнато едно ново нормално. Тоа значи дека моравме да се прилагодиме на еден нов начин на функционирање, на еден нов начин на, на живење во сите сфери од, од она што го, што го живееме. Поминавме и поминуваме низ еден своевиден стрес тест. Стрес тест и индивидуален, секој како поединец, и стрес тест и колективен. Дали е тоа во рамки на она што е функционирање во семејството, дали е во рамки на она што е функционирање во рамки на еве и компанијата која јас ја водам. Сметам дека научивме дека треба бидеме многу посвесни, многу поодговорни и за себе и за останатите, за оние околу нас. Мислам дека самото тоа како сега функционираме, од друга страна ни даја шанса да поминуваме многу повеќе време со нашите најмили, со нашето семејство, па искрен да бидам дури и да многу плюс додатни работи чуеме и дознаеме и за вака по-конкретни и по-детални за нашите деца и за нашите најмили. Така да, од тој аспект сум, да кажеме, и позитивен што ова овозможува едно додатно сближување во рамки на семејството. Сметам дека треба да водиме многу повеќе грижа за нашето здравје, за здравјето за нашите најмили, затоа што вакви времења покажуваат колку е тоа важно. Од аспект на функционирањето на компанија која водам, тука треба да бидеме исто многу порационални, да ги користиме сите оние алатки кои ги имаме на располагање. Факт е дека таа дигитализација која доаѓаше, бевме принудени сега многу побрзо да ја прифатиме и очигледно дека нема така лесно да може да се од неа одвоиме и тоа треба да биде една комбинација на она што било начин на работење досега и одсега. И сметам дека тоа на крај на денот ќе даде една додатна можност да уште повеќе се развиваме и да бидеме конкурентни. Сметам дека за да го победиме ова чудовиште кое не можеме вака тета-тет да го видиме, дефинитивно треба да бидеме уште посвесни, уште поодговорни и уште подисциплинирани, затоа што без тоа сметам дека е многу тешко да ова се победи. Многу е важно и да бидеме стрпливи. Треба да сепак ова цело се преживее и да ни остане како едно лошо сеќавање од минатото.